Штипјанецот со вештачко срце наполни 46 години. Роденденот го славеше во болница, а заедно со него свеќите ги дуваа најблиските роднини, пријатели, но и медицинскиот тим кој му го спаси животот. Вие сте заслужни што денес го славам мојот роден ден со нова сила и елан за живот. Со оваа порака Горан им се заблагодари на тимот лекари и друг медицински персонал кој учествуваше во операцијата, но и се грижи за неговата нега. Горан веќе втора недела се наоѓа на интензивна терапија во болницата во Скопје, каде заздравува од операцијата која траела 5,5 часа, а со која тој влезе во историјата како прв пациент во Македонија на кого му е вградено вештачко срце. Tako da su rezultati izuzetno dobri i mi smo, ovaj, sretni što njegov oporavak ide u najboljem toku. Горан во болница е примен со одвај 15% капацитет на срцето. Не можел да дише, да се движи, да зборува. Без вградување на вештачкото срце на него му останувале само неколку денови живот. Со срцето, тој има 6 години надеж пред себе за да добие вистинска трансплантација. Механичкото срце е со иста големина како и природното и тежи 6 килограми. Се напојува со батерија која што по излегувањето од болница пациентот треба да ја носи во специјален ранец на грб. Вкупно во светски рамки се изведени 1800 вакви операции. Македонија влезе на листата како 25-та земја во светот каде што се изведува овој исклучително комплициран хируршки зафат. Прв ваков зафат во светот е направен во Париз во 2013-та година.